Молитва на кумовите за нивните чеда по кумство. Молитва на Свети Амвросиј Оптински. Боже мој, милостив и небесен Оче, помилуј ги моите чеда по кумство, овде се кажуваат нивните имиња, за кои смирено ти се молам и кои ги предавам на Твојата грижа и заштита. Насади во нив силна вера, научи ги со стравопочит да стојат пред Тебе и удостој ги силно да Те љубат Тебе, нашиот Создател и Спасител. Упати ги, Боже, на патот на вистината и доброто, за да прават сѐ во слава на Твоето име. Научи ги да живеат благочестиво и добродетелно, да бидат добри христијани и полезни за луѓето. Подари им душевно и телесно здравје и успех во трудовите. Избави ги од лукавите ѓаволски замки, од многу различните соблазни, од скверни страсти и од секакви нечесни и разуздани луѓе. Заради Твојот Син, Господ наш Исус Христос, по молитвите на Неговата пречиста Мајка и заради сите светии, поведи ги кон тивкото пристаниште на Твоето вечно Царство, та со сите праведници секогаш да Ти благодарат Тебе, со единородниот Твој Син и животворниот Твој Дух. Амин. Молитва на отец Јован Кресјанкин. Исусе преслатки, Боже на моето срце, Те молам, заради божествената крв Твоја, преслатки мој Спасителу, допри ги со Твојата благодат срцата на моите чеда по кумство, овде се кажуваат нивните имиња. Огради ги со Твојот божествен страв, одврати ги од лоши склоности и навики, упати ги на светлиот пат на животот, вистината и доброто. Украси ги нивните животи со сѐ што е добро и спасително. Среди ги нивните судбини онака како што Ти сакаш. И спаси ги нивните души според светиот Твој суд за нив. Господи, Боже на нашите оци, дај им на моите чеда по кумство, овде се кажуваат нивните имиња, срце праведно, за да ги запазуваат заповедите Твои, откровенијата Твои и повелбите Твои, и да ги исполнуваат сите нив. Амин.